За нашиот Игор може се да се рече, дека бил секаков, ама дека бил педофил е голема лага. Зошто некој се обидува и мртов да го оцрнува на ваков начин, јас навистина не знам. Освен ако бугарските власти не сакаат да скријат нешто поголемо во врска со неговото убиство. Ова е сведоштвото на братот од Игор Николовски од Кривогаштани, а кој пред неколку дена беше убиен во Сончев Брег во Бугарија. Она ништо не е точно. Значи, мене брат ми никогаш не бил нападен, никогаш не бил насилен. Ето е сега она измислица со малолетни. Со кого сакате граѓани на овде во Кривогаштани да разговарате? Беше Игор, значи, тако да речем со сите, за со сите. Некои лоши зборови немало. Според зборовите на Роберт, нивното семејство било сиромашно, ама домајкинско и чесно. Игор го зеле во Бугарија неговите внуци, за да заработува за живот. Лани бил прв пат таму, а годинава заминал во јануари. И сега ова што му се случило, Роберт вели дека никако не може да го разбере. Тој најавува дури и тужба, доколку има некој адвокат кој бесплатно би ги застапувал во докажувањето на вистината за тоа кој на вистина бил Игор. А исто, на ова семејство сега потребни им се и најмалку 1500 евра за да го пренесат телото овде, а кои тие ги немаат. И ќе побараме прво. Колку пари ќе варете адвоката, ако јас не успеам да многу пари да ми земи, или ако се успе нешто да можеме да се излечиме. Инаку, додека бил во Македонија, Игор работел на повеќе места. Работел во стоварище за градежни материјали во Кривогаштани, а работел и на бензински пумпи во Прилеп и во Кривогаштани. И според кажувањата на неговите соселани, никогаш никаде немало никаков проблем кој би укажувал на некаква негова настраност. Според мугарските медиуми пак, 49 годишниот Игор Николовски бил убиен од 14 годишен деликвент од Несебар, наводно во самоодбрана заради сексуален обид врз него. Малолетникот кој веќе е во притвор од жртвата украл 1800 лева, што не му било првпат. Тој исто вакво криминално дејствие имал и врз украински државјанин кој за среќа останал жив и бил самоограбен.